Второто полугодие од учебната 2021-2022 година ќе започне на 1 февруари со физичко присуство на учениците во основните и средните училишта. Оваа одлука беше донесена на вчерашната владина седница по предлог на Комисијата за заразни болести. Кочанските основни и средни училишта од денеска ги започнаа подготовките за почеток на второто полугодие, а директорите информираа дека состојбата е стабилна и има услови за одржување настава со физичко присуство. Надлежните апелираат строго да се почитуваат протоколите и мерките за заштита од ковид-19. Владата на седницата на 17 јануари донесе одлука за одложување на второто полугодие, кое наместо на 20 јануари треба да започне на 1 февруари. Одлуката за продолжениот зимски распуст беше донесена по препорака на Главниот координативен кризен штаб. Таа утврди дека учебната 2021-2022 година ќе заврши во редовниот термин, односно на 10 јуни.